Левица на состанок денеска ја прецизира формулацијата за референдумското прашање кој ќе биде со изјаснување против. Во разговор за телевизија 24 пратеникот Борислав Крмов, кој иницијативата ќе ја поднесе до законодавниот дом, посочи дека се бара решение кое нема да му даде лагодност на Џафери да го одбие како што направи со иницијативата на ВМРО-ДПМНЕ и токму затоа партијата со раководството, но и експертите ги разгледуваше најприфатливите опции за прашањето да биде јасно и децидно за граѓанско изјаснување. Целта е на Талат Џафери да му се даде што помал простор за и оваа иницијатива да биде одбиена. Го спомнавте Џафери, што доколку повикувајќи се повторно на меѓународните договори, оваа иницијатива ја доживе практично судбината на иницијативата која што ја имаше и опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, кои ќе бидат следните чекори во една таква ситуација доколку дојде. Јас ова исто го образложив во мојата пресконференција која беше во собранието, значи ние како партија ќе преминеме во тотална блокада на собранието, значи во тотална парализа на законодавниот дом, затоа што ова самоволие на Џафери и позади него на ДУИ и на СДСМ мора да престане. Тоа се нашите механизми како опозиција и ние планираме да ги користиме максимално. Иако не се исклучува како опција Џафери повторно иницијативата да ја отфрли како неуставна, повикувајќи се на меѓународни договори, планот Б е уште поактивна блокада во законодавниот дом заедно со ВМРО-ДПМНЕ, кој пак веќе најавија дека ќе ја поддржат иницијативата на Левица. Прашањето и официјално ќе биде познато деновиве, откако пред да влезе во собрание, предстои процедурата за собирање на 100 потписи и доставување до Државната изборна комисија.